Православните верници денес ги прават последните подготовки за утре да го дочекаат најголемиот христијански празник, Христовото Воскресение, Велигден. Велика сабота е денот меѓу смртта и воскресението, меѓу петок и Велигден, денот што ги спојува распнувањето и радоста. Како Христос умрел на крстот, неговата душа слегла во адот и им проповедала на сите поколенија кои претходно се упокоиле и според верата на црквата, сите што поверувале се спасени. И тоа е едно предвестие веќе на радоста на Воскресението. Во Ерусалим во тој ден после богослужбата слегува благодатниот оган од небото. Утрешниот празник Велигден е празник на љубовта и мирот. За христијаните Велигден е триумф на животот над смртта и доброто над злото, ден кога Исус Христос воскреснал од мртвите по неговата смрт со распнување и ја докажал божествената моќ. Централниот ден, Пасха Господова, недела Велигден, кога Господ Исус Христос воскреснува од гробот, после на третиот ден од неговото почивање во гробот, он воскреснува и со тоа ја победува смртта, а победувајќи ја смртта и прави пат на секој човек кон воскресение, бидејќи, како вели апостол Павле, како што он воскресна, така и секој од нас во времето кога Христос повторно ќе дојде, сите тела на упокоените ќе воскреснат, а живите што ќе се затекнат ќе се преобразат во нов квалитет, во ново постоење, а постоење на осмиот невечерен ден, кога повеќе нема да има ниту трулежност, ниту распадливост, туку вечна радост со Господа. И заради тоа воскресението е Христово и наше лично воскресение. На Велигден верниците си подаруваат едни со други рака на помирување, со традиционалниот поздрав „Христос воскресе“ и „Навистина воскресе“.